Вечерва со почеток од 17 часот започнува новогодишниот базар во Штип. Се очекуваат сите дечиња заедно со своите родители, баби, дедовци и роднини да присуствуваат на настанот. Најпрво ќе се остават писмата, поделката со желбите до Дедо Мраз, а веднаш потоа од 17 часот и 30 минути ќе започне програмата на Штипската едносмерна, која сега е реконструирана и украсена за најмалите. Да најавиме почеток на новогодишниот базар, организиран од Општина Штип. Денес е предвидена програма во 17 часот и сакаме да ги поканиме сите дечиња со своите родители, со баби и дедовци, да присуствуваат на градскиот плоштад, каде што ќе ги стават на елката своите новогодишни писма со желби за до Дедо Мраз. Потоа програмата продолжува на пешачката патека на едносмерната улица во 17:30 часот со настап на градскиот хор Штип и во 18 часот со настап на Аре Брадърс Бенд. Во наредните денови, сѐ до 30 декември, секојдневно на новогодишниот базар ќе има богата програма, проследена со реномирани изведувачи, како и присуство на угостители и други аниматори, кои што ќе му дадат на новогодишниот базар посебен шмек и воедно ги покануваме, еве, во наредните месец дена, граѓаните на Општина Штип, но и од околните градови, да присуствуваат на новогодишниот базар во Штип и да ја осетат новогодишната атмосфера и новогодишната магија. Целта на ваквиот проект е да се создаде богата програма и за најмалите, но и за возрасните, исто како и во европските држави. Со период од еден месец, штипјани ќе имаат можност да уживаат во новогодишниот амбиент во градот.